Гордана Силјановска Давкова е апсолутен победник во првиот круг од претседателските избори во Штип. Таа освои 12.058 гласови или 53,08%, што е повеќе од двојна разлика во однос на Стево Пендаровски, за кого гласаа 5610 граѓани или 24,74%. Овој резултат во Штип е изненадување, иако прогнозите беа на страната на Силјановска Давкова. Од друга страна, дебакал од најлош вид никој не очекуваше ниту за Стевчо Јакимовски, кој на овие избори во Штип подобро е и да не се јавуваше. Според Државната изборна комисија, Стевчо Јакимовски во Штип освои само 195 гласови, што е 0,86%. Арбен Таравари 26, што е 0,11%, а Бујар Османи 234, односно 1,03% од излезените гласачи. Директна пресметка во Штип имаа Левица и Знам, каде исто така се случи пресврт. Сите анкети даваа мала предност на Левица, но расположението покажа друго. Кандидатот професор Билјана Ванковска освои 1494 или 6,59% од гласовите, а Максим Димитриевски 2322 гласа, што е 10,24%. Ако соодносот од овие резултати се повторат во вториот круг на претседателските и парламентарните избори, ова значи дека ВМРО-ДПМНЕ во Штип ќе има комплетна доминација, но уште од сега најавува и можни промени во Советот на општината на идните локални избори вгодина.